Во пресрети на овие избори ќе понудиме богата програма која во најголем дел ќе биде направена од предлозите и сугестиите на граѓаните. Ова го истакна пратеникот во Македонското собрание Илија Димовски на трибината на ВМРО ДПМН која се одржа во Велес. Оваа партија рече е сериозна и одговорна и за разлика од опозицијата знае дека само со работа се добива поддршката на граѓаните. Значи, они не знаат поинаку да работат. Свесни се дека нити по кадровски потенцијал не можат да бидат конкуренција на ВМРО ДПМН. Свесни се дека нити по програма не можат да бидат конкуренција на ВМРО ДПМН. Свесни се дека нити по кредибилитет не можат да бидат конкуренција на ВМРО ДПМН. Свесни се дека ни по резултати не можат да бидат конкуренција на ВМРО ДПМН и затоа се обидува играта да е преместна од фудбалско игралиште на Калнев терен. За следната година, според министерот за транспорт и врски Мисајловски, се предвидени уште низа проекти кои комплетно ќе променат патната инфраструктура во земјава. Ги потенцираше големиот број реконструирани локални патишта, инвестициите во железничкиот сообраќај, но и работите на регионалните и експресните патни правци кои се во тек. Секаде не има и до година и следните години ќе направиме најголема патна инфраструктура во историја на Република Македонија. Ниједна влада не почнува да гради три автопати во исто време. Ниједна во Република Македонија. Оваа влада со Никола Груевски започна првенство рехабилитација и реконструкција на локалните патишта. Преку 360 локални патишта изградивме во изминати години. Или преку 700 километри локални патишта. Македонија достигна стапка на невработеност од 25,5%, што ги оправдува мерките за директни вработувања на оваа влада, рече на трибината заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Го потенцираше успехот постигнат преку проектот Македонија вработува. 10.500 работни места во Република Македонија за волку краток период значат на вистина многу, од кои над 200 овде во Велес. И овој проект ќе продолжи да дава резултати и понатаму ќе продолжи да и помага на македонската економија, на македонските компании да ги намалат трошоците за новите работни места, меѓутоа пред се на македонските граѓани. Пред трибината во Велес, владините представници се сретнаа со жителите на Чашка. Присутните имаа можност да ги презентираат своите предлози и идеи, кои би се нашле во новата програма на ВМРО ДПМН.